Dobar den, ova se malite vesti, a ja sam Đurki. A ja sam Una. Mu kažak me na nova te učebna godina zdrav. Некој се тажни, некој се стрикни, зато што одат на училиште. Ама да се разбереме, на училиште мора да се оде. Што ќе научим ако постојано гледаме цртани филмови? Што ќе разбереме ако постојано сиграме надвор на улица? Има толку многу работи што се научуваат на училиште, за кој ќе пораснеме да бидеме благодарни. Првиот ден е посебен за секоја дете. Поради тоа треба да сме тип-топ дотерани на училиште. На тие што одат на училиште и за принцезата Есен, треба да носиме отпорни чевлички, што се отпорни на вода и на калови. Ако сакате да ги изберете најдобрите обувки за вашето дете, купувајте попладне, бидејќи детските стапала стануваат поголеми во попладневите часови од денот. Притискање на врвот на обувките и тестот со палецот не се методи на кои може да се потпрете. Децата автоматски ги собираат прстите доколку почувствуваат притисок врзнив и така може да се во заблуда дека чевелот е поголем. Детските чевли треба да се малку поголеми, 9 до 15 мм, од должината на нозете, бидејќи тоа расте постојано и да се со поширок приден дел за да се чувствува детето удобно и слободно да се движи. Најдобрите детски обувки се оние кои ги следат природните движења на нозете, а не оние на кои нозете треба да се прилагодат. Запомнете дека за стабилноста на детето за време на сите негови игри е необходен флексибилен ѓон кој не се лизга. Детските нозе растат секој ден. Затоа, родители, убаво да им го измерете стапалото на вашето дете барем на секои 3 месеци. Така не сигурно ќе видите дали обувките им се веќе мали. Ние ќе се пожалиме дека обувките веќе не стегаат, но кој ни верува? А и ни требаат чевли со кои ќе шлапкаме во верчињата, а после тоа се вие сакате нозете да ни останат суви. Кога детските чевли се удобни, тетата чекорат со леснотија. Уна, знаеш ли то што значи септември, освен што одеме на училиште? Тоа значи дека ќе дојде есен, ќе врни, ќе студи. А јас имам пресладки убави чизмички што ќе ми одговарат на јакната. Розиви се разбира. Ете, ќе залади, ќе застуди и нема јадење сладолед 100 пати на ден. Во право си, не се сетив на тоа. Епа, сега треба да направиме стратегија. Каква стратегија? Неке правиме румски перија? Слушајме де, сладолед се јади во зима. А само треба да направиме план да ги убедиме родителите. Епа, ајде, нека го слушнат прилогот. Во јавноста е малку познато дека е особено важно сладоледот да се јаде и во зима. Самиот сладолед, кој е вистински деликатес, има собствена нуритивна вредност, објаснуваат нутриционистите. Една од предностите на конзумирањето на сладолед е и тоа што се трошат калории кога се јаде сладолед, бидејќи на човечкиот организам му треба време да го загрее желудникот, оладен од сладоледот до температурата на која се одбива варењето на храната. Важно е да се знае дека топло се препорачува сладоледо да се јаде и во зима, бидејќи на ниските температури телото не доживува состојба на шок поради температурната разлика меѓу средината и храната која ја внесуваме. Кога грлото ни е воспалено, велат дека добро е да јадеме сладолед. Затоа што ниската температура на сладоледот на бактериите не им дозволува да се шират. Ете, например, ќе ви кажам. Луѓето кои живеат во Скандинавија јадат повеќе сладолед и имат многу помалку проблеми со болка во грлото. Јадете, но не претерувајте. Не значи дека треба да јадете по еден тон дневно. За мали вести, Ива. Боровинка, јагода и чоколадо. Мола? 3 тапчиња сладолед за мене.
Јас би сакал сникерс, лешник и чоколадо. Ми се пријаде сладоле. И мене. Ајде сега да ја слушнеме временската прогноза. Од толку зборување за сладолет како не му се пријаде на човек, од толку што мислам на сладоледо, е заборавим временската прогноза. Тука е крајот на малите вести. Чао, не одиме на сладолет.